Добар ден, вести во 18 часот, ова се на станите на денот. Со меѓународна помош започна најмасовното гасење на пожарот на Серта. Учествуваат 4 хеликоптери и ер трактори. Се слушна повеќе истрели и експлозии од неексплодирани експлозивни направи, што дополнително ја загрозува безбедноста на леталата, поради што на тоа место не можеме да гасиме. Затворен случајот со бебето од детската клиника. Наместо насилство со етнички предзнак. Недоразбирање меѓу родителите и медицинската сестра. Тука немало никаква лоша намера, ни од страна на сестрата, ни од страна на родителите. Познатиот бизнисмен Чедомир Радомирович, пронајден застрелан во близина на Скопје. Не е јасно дали станува збор за убиство или самоубиство. Од банална причина го застрелал со ловечка пушка. 21-годишник убил војник на арама во македонски брод. Доналд Трамп и формално ја доби номинацијата од републиканската партија. The devil came to Pennsylvania holding a rifle. But an American lion got back up on his feet and he промовиран и кандидатот за подпредседател, контроверзниот сенатор од Охајо Джей Ди Венс. Ситуацијата со пожарите и денеска е алармантна. Десетина од нив се уште се активни, а покрај од земја. На некои места се интервенира и со воздухопловна поддршка. Со меѓународна помош започна и најмасовното гасање на пожарот на планината Серта. Таму беше Дејан Трајковски и снимателот Александар Марковски. Серта гори веќе 7 ден. Огнот полека го пустоши зеленилото на планината. Единствена надеж се полага во оние кои што се борат на терен за да ги спасат белите дробови во овој дел од Македонија. Облаци од Чад, огнени јазици, опустошени цели предели. Појасот од 30 километри на планината Серта представува опасен и тежок предизвик за оние кои неуморно цела недела водат битка со пожарите. Кај пепелиште и натаму гори, дури и оние жаришта кои беа ставени под контрола синоќе и утринава, повторно се активираат поради високите температури, а ветерот е само дополнителна главоболка. Директорот на Центарот за управување со кризи Стојан Чангелов вели дека ситуацијата е и натаму алармантна. За жал, врз пожарот на планината Серта не можеме да воспоставиме контрола. Чадот, густиот чад кој што се развива на делови на планината, не дозволува дејство на воздухопловите и ја загрозува нивната безбедност, додека северниот дел кој што се наоѓа во близина на стрелиштето, односно војниот полигон Криволак, текот на денот се слушнаа повеќе истрели и експлозии од неексплодирани експлозивни направи, најверојатно заостанати од гајињата кои што овде ги вршеле армиите во претходниот период, што дополнително ја загрозува безбедноста на леталата, поради што на тоа место не можеме да гасиме со летала. Сепак, пожарникарите, единицата за брзо распоредување, доброволците и армијата битката не ја водат сами. Земјите од регионот веќе се активираа со воздушна поддршка. Мобилизирана е помош преку механизмот за цивилна заштита на Европската унија, откако Европската комисија донесе одлука, па уште вчера пристигнаа 2 ер трактори и 1 хеликоптер Black Hawk од Турција. Црна Гора исто така испрати еден хеликоптер, додека пак Словенија 2. Хрватска испрати еден авион Канадер. Србија пак по насоки на нивниот министер за внатрешни работи Ивица Дачич испрати 2 екипажи со специализиран хеликоптер за пожари кој има носивост од 5 тони вода, што е со најголем капацитет од она што е на терен во земјава. Налазимо се овде на у наша хеликоптерска единица Министерство внутрашних послова на испраќају наших пилота и припадника сектора за ванредне ситуације и технике и свега осталога техничког тима кој ќе бити у Северној Македонији на њихов захтев да помогне у гашењу пожара. The Commission is mobilizing help in reaction to forest fires in North Macedonia and Bulgaria. So following an activation of the EU civil protection mechanism by North Macedonia, we have deployed now a total of 4 helicopters and 3 firefighting planes from Croatia, Slovenia, Serbia and Turkey.
Покрај регионот околу Штипине Готино, битка со пожари се води и кај Битола каде гасат Петер трактори, а испратени и хрватскиот Канадер, додека пак сообраќајот поради активниот пожар се пренасочува. Инаку, во посета на пожарникарите денес беше и председателката на државата Гордана Силјановска-Давкова. За лошата состојба со пожарите да има одговорност, велат од СДСМ, откаде обвинуваат дека владата според нив целосно потфрлила. Цели 4 и пол дена откако СДСМ реагираше заедно со граѓаните дека состојбата е алармантна, не беше прогласена вонредна или кризна состојба. Со тоа директно се невозможува барање на помош од странство. Цели 4 дена до 13 јули до полнок владата игнорираше кризата која сега прераснува во еколошка катастрофа. Од 9 до 13 јули местото население со многу слаба организација и поддршка се бори со огнот за да се спасат селата Пепелиште и Восјанци. За цел тој период, односно 9, 10 и 11 јули, градоначалникот на Неготино, Горан Стојков, се сонча во Грција на одмор. Реагираа од ВМРО ДПМН. Од таму велат, 7 години СДСМ не инвестираше во возила за гаснење на пожари и во технички средства. 7 години секој лето државата се пеплосуваше, а СДСМ не мрдна со прст. Кога беа неголемите пожари, државата доби помош дури од Австрија, а Заев како премиер се сончаше и не дојде во Македонија. ВМРО-ДПМН сега од ништо прави нешто, ја крева државата од пепелта во која оставија СДСМ, велат од ВМРО-ДПМН. Обвинителството ќе истражува дали ЈСП пушта да се возат неисправни автобуси. Директорот потврдува дека предпријатието е во лоша состојба. Во моментов имаме недостаток од околу 50 на 40 до 50 автобуси. Пропад на тендерот за нов компресорски систем на скопските клиники. До истекот на рокот, вчера во 11 часот, ниту една фирма не доставила понуда за набавка, монтажа и пуштање во работа на систем за компримиран воздух, кој ги снабдува сите клиники. Проценитата вредност на набавката беше над 18 милиони денари, односно 300 илјади евра. Операциските сали во хирушките клиники со месеци работат со надворешни компресори кои се преодно решение до поставувањето на новиот компресорски систем. Американецот Пол Вилијамс, кој е еден од авторите на рамковниот договор, е личноста која ДУИ ја ангажирала за дефинирање на законски или уставни измени за барањето на оваа партија да се озакони принципот за коалицирање на победник со победник на изборите. Оттаму вела дека на овој начин според нив ке се спречела мајоризацијата во земјава. За ова Андријана Лазова Божиновска. Што ќе промени во политичката реалност планот на ДУИ за така наречено автентично толкување на рамковниот договор, освен секојдневните критики дека власта нема етнички легитимитет, ангажираа меѓународен експертски тим од кој чекаа да им скрои платформа за озаконување на джентламенскиот договор за коалицирање победник со победник и како што велат од партијата, почитување на волјата на гласачите. Тимот го предводи еден од авторите на Охридскиот рамковен договор Пол Вилијамс, кој е непознат за македонската јавност, а од информации на Википедија пишува дека е професор по право на Американскиот универзитет во Вашингтон, бил советник на неколку влади и им помогнал на неколку држави во политички преговори. За сега од партијата на Ахмети не откриваат повеќе детали. Екипата работи на неколку предлог идеи за да се оневозможи непочитувањето на волјата на гласачите во иднина и нарушување на духот на Охридскиот договор, кој, помеѓу другото, предвидува консенсуална демократија, консоцијативна демократија и избегнување на мајоризација. Инаку викендов Ахметина со станокот во гостива рекол дека ангажираниот експерт заедно со тимовите на ДУИ подготвуваат закон за формирање на влада, кој ќе треба да прецизира дека мандатарот со победникот кај албанците формира влада. Според Ахмети тоа мора да се случи бидејќи, како што рекол, ВМРО-ДПМН не го прочитале или не знаат да го читаат Охридскиот договор. Покрај платформата која ја подготвуваат, лидерот на партијата соопштил и дека од септември ќе излезат на протести пред влада и собрание. За планот на ДУИ од ВМРО-ДПМН за канал вела дека партијата треба јавно да посочи каде во мајскиот договор пишува за коалицирање на победник со победник на изборите.
Најавата за блокада на евроинтеграциите и ЕУ фондовите како оружје за спроведување на преспанскиот договор за дел од дипломатите е своевидна објава на дипломатска војна меѓу Скопје и Атина. Повеќе од Ивана Стојановска. Откако грчките медиуми открија дека ново вето на патот кон ЕУ и блокада на европските фондови за Македонија е дел од така нареченото тајно оружје кое го најави Мицотакис од НАТО самитот, дел од аналитичарите кај нас немаат дилеми дека Грција ќе ги оствари ваквите сценарија. Според поранишниот амбасадор Ристо Никовски, Македонија подитно треба да иницира средба на ниво на државни секретари или шефови на дипломати меѓу двете земји и да губеди Брисел дека исполнила се што е предвидено со договорот, за разлика од Грција, која според Никовски досега не спровела ништо од спогодбата. Ако не парираме, ние ќе се најдеме во една небрана ситуација. Сето тоа што го најавува овој Атина и многу повеќе тоа ќе спроведува, бидејќи велам, тие се во војна со нас, а ние се уште не сме излегле на војното поле. Што поскоро мора да излеземе со многу јасна стратегија, реков, со понудена средби, затоа што секој договор, прво, ако нешто не штима, се решава на билатерален план. Ако им понудиме такво нешто, а тие одбијат или не покажат интерес, веќе поените се наша страна. Дека Македонија и Грција се се поблиску до дипломатска војна, во својата најнова колумна предупредува и универзитетскиот професор и прв министер за надворешни Денко Малески. Грчкиот премиер зборува за оружјата кои Грција ќе ги употреби доколку нашите политичари продолжат со истата тактика. Значи сепак чекор по чекор се ближиме до дипломатска војна. Таа може да запре ако нашите политичари разбера дека она што е можно во внатрешната политика, особено на избори, не е можно во меѓународната политика. И покрај најавите од Грција за ново вето и пораките од меѓународната заедница, македонските власти се категорични дека во целост го почитуваат преспанскиот договор и имаат право да не ја користат придавката на името за време на јавните обраќања. Бизнисменот Чедомир Радомировиќ, кој вчера беше застрелан во близина на селото Урман, починал како последица од тешките повреди, здобиени најверојатно од огнено оружје. Екипата на итната медицинска помош го затекнала застрелан со раскрвавена глава, а покрај него имало пиштоли и чаура. Деталите од Михајлови Димлиски. Бизнисменот Чедомир Радомировиќ почина откако синоќа со тешки повреди на главата, најверојатно прострелна рана од куршум, бил пронајден во близина на селото Орман. Според информациите, Радомировиќ, кога пристигнала итната помош, се уште давал знаци на живот и бил пренесен на скопските клиники. Телото на 67-годишникот со тешки повреди на главата било пронајдено покрај паркера на автомобил овде во атарот на селото Орман. Бил пренесен на скопските клиники каде подоцна починал. Што точно се случило ќе истражува обвинителството. Клучната дилема на која треба да се даде одговор е дали случајот е убиство или самоубиство. Од скопското обвинителство за сега само кратко вело дека се чека наодот од обдукцијата на телото и се вештача трагите од самото место. Ни од МВР не откриваат многу детали, освен дека Радомировиќ бил пронајден како крвари во 18 часот и 50 минути до возилото Лексус, а покрај него имало пиштол и чаура. Дел од мештаните што ги затекнавме во селото, синоќа само забележале полициска раздвиженост. Што точно се случило, разбрале денес, а некои од нив воопшто не знаеа за настанот. Случајот беше повод и за партиска пресметка од опозицијската СДСМ, вела дека состојбата со убиствата во земјава станува алармантна и го обвинија министерот Панче Тошковски, оти во последната половина година откако е начело на МВР. Не е расчистено ни едно од петте убиства. Од ВМРО ДПМН е пак во реакцијата одговорија дека МВР на чело со Спасовски го направило Скопје див запад, познат по како што велат, мафијашки престрелки и незавршени случаи. Инаку Чедомир Радомировиќ во јавноста е познат како собственик на фирмата Техноком и основач на Радобанка, која пропадна во 2005-та, откако НБРМ констатира дека е неликвидна. Преку оваа банк беа реализирани и кредитите за компаниите од 1 милиарда долари од Тајван кои ги донесе Васил Тупурковски. Истата 2005-та година, Радомировиќ беше и уапсен поради вмешаност во шема на даночно затајување.
Основното јавно обвинителство Кичево донесе наредба за спроведување истражна постапка против 21-годишник од селото Сувидол, Македонски Брод, кој се сомничи дека лишил од живот едно лице во двор на куќа во селото Калугерец, нанесувајќи му огнострелна повреда со куршум од ловна пушка. Жртвата е 31-годишен професионален војник во арама, но повод за убиството е банална вербална расправија од приватна природа, стои во соопштението од обвинителството. Оттаму дополнуваат дека надлежниот јавен обвинител доставил предлог за определување мерка притвор за осомничениот. Обвинителството за гонење организиран криминал и корупција поднесе обвинителен акт против 5 лица во предметот Грчец. За останатите осомничени во предметот, постапката ќе продолжи кога ќе бидат обезбедени. Додаваат од обвинителството, според описот на обвинителниот акт, тројца од обвинетите, како припадници на организираната меѓународна криминална група, извршиле кривично дело, неовластено производство и пуштање во промет на наркотични дроги, психотропни субстанции и прекурзори од кривичниот законник. На останатите двајца пак им се става на товар дека сториле кривични дела злосторничко здружување и убиство. За 4 лица кои се недостапни на органите на прогонот, обвинителството преку Министерството за правда ги има преземено сите необходни активности согласно Законот за меѓународна помош во кривична материја, велат од обвинителството. Расправата за укинување на економските директори во јавните здравствени установи го помина првиот собраниски филтер. За власта на овој начин ќе се заштедат околу 2 милиони евра. Дел од пратениците од албанските опозициски партии пак и во укинувањето на економските директори препозна етничко прашање. Елизабета Дамјановска-Спасеновска за ова. Предлог Законот за здравствена заштита, кој ќе овозможи укинување на институцијата економски директор во јавните здравствени установи, го помина првиот собраниски филтер во Комисијата за здравство. Според образложението на Министерот за здравство Арбен Таравари, со укинувањето на 40 на директорски функции, годишно ќе се заштедат околу 2 милиони евра, средства кои ќе може да се пренаменат со цел поефикасна здравствена услуга. Нашата цел е да го измениме законот, да воведеме само еден директор да биде во сите здравствени установи, а идејата понатаму е и да се фузионираат одредени клиники во една клиничка болница и одредени здравствени установи од здравствен дом и обшта болница во една заедничка здравствена установа. Фатмир Битики од СДСМ оцени дека укинувањето на економските директори нема да овозможи подобро здравство, а Бојан Стојановски од ВМРО ДПМН е повика на разумна одлука со цел да не се повторуваат лошите искуства од минатото. Дали тоа значи дека овие организацијски директори не биле мериторни за да вршат својата работа? Па сега ќе ги казнуваме? Ке немаме организацијски директор, ама ќе имаме медицинска сестра и директор на јавна установа која што заради нешто, заради што сте ги погледнале попреку, нема да ви ја даа здравствената услуга. Да, зборуваме како овој закон ќе го подобри девастираното здравство од кое што кој ќе отидат пациентите по ходниците, гајли им е, дали се една или друга националност, туку имаат проблем што умираат по ходниците заради тоа што институциите се нефункционални. Немате доволно ресурси или доволно лекови да им дадете, па колку пати сте биле приморани од ваш џеб да давате репроматеријали или да ги терате во аптеките да купуваат. Тоа е факт. За тоа да зборуваме. Сепак, пратениците од албанските опозициски партии и во окинувањето на економските директори препознаа етничко прашање. Ние се фаќаме за тие 10 лица како тие да не сметат, да не се трн во окото, бидејќи му помагат на неколку пациенти плюс е плюс помош за менаджирање на здравствените институции. И гледајќи го фактот, сите тие се македонци албанци, без разлика да министерот за здравство вели дека не ги гледаме ние директорите дали се албанци или македонци. Расправата на Собраниската комисија за здравство во еден момент отиде во друга насока, кога Илира Даути остро го критикуваше Таравари, затоа што законот го образложи на македонски јазик, а не на албански. Додека пак Илир Хасани побара еден час пауза за да го прочита законот, бидејќи, како што рече, истиот не бил навреме преведен на албански јазик и тој не бил во можност да се подготви за денешната комисија.
Обвинителството ја испитува сообраќајката на автобусот што удри во Жардиниера. Ке се вештачи исправноста на возилото, а дополнително ке се проверуваат и изјавите на синдикалните представници и на возачот. Јорданчо Цветановски за ова. Како и зошто автобус на ЈСП удри во Жардиниера кај трговскиот центар Мавровка? Одговор на ова прашање ќе треба да даде јавното обвинителство, кое оформи предмет со кој ќе испитува сообраќајната незгода на автобусот. Од основното јавно обвинителство Скопје, велат дека надлежниот обвинител ќе ги испита на водите што беа изнесени преку изјави на учесници во настанот, но и од други луѓе со кои се укажува на незаконитости во работењето на ЈСП Скопје, во поглед на исправноста и одржувањето на автобусот со кој се случила незгодата. За таа цел е ангажирано вешто лице од областа на машинството и издадена е наредба за преземање мерки од МВР Биро за јавна безбедност да обезбеди податоци и документација од ЈСП Скопје во однос на одржувањето, сервисирањето и исправноста на автобусот, како и организација на работниот процес, согласно наредбата, во присуство на вештото лице, ќе се изврши проверка на исправноста на автобусот. Се вели во сообщението. Возачот на автобусот, ден по несреќата, во емотивна изјава тврдеше дека ја изгубил контролата поради проблем со воланот. А некои од вработените се жалеа дека дел од автобусите се пуштаа во сообраќај неисправни, што беше повод МВР да спроведе вонреден технички преглед, по кој два автобуси беа исклучени. Од синдикатот на ЈСП веруваат дека истрагата набрзо ќе ги покаже вистинските причини за немилиот настан, но негираат дека неисправни автобуси се пуштаат во сообраќај. Иако признаваат дека претпријатието се соочува со низа проблеми. Па зар мислите вие дека некој во ЈСП ќе пушти технички неисправен автобусна линија? Значи тоа е за осуда. Се работи по летен распоред, 30-40% помалку автобуси во периодов јуни-август отколку во периодов септември и мај. Меѓутоа, точно е, има недостиг на делови, има недостиг на сервисери, недостиг на возачи. Лошата состојба со јавниот превоз во главниот град се продлабочи и со одлуката на приватните превозници да возат редуцирано, поради, како што велат, неисплатениот долг од ЈСП. Откако неколку недели возеа само до 10 часот предплатне, тие од вчера одлучили да возат само трета смена, односно од 17 часот до 12 на полноќ. На ЈСП му фалат до 50 автобуси за да може да го почитува летниот возен ред, призна директорот Кушовски и посочи дека во 30 автобуси не работат клима уредите. Во наредниот период од септември, кога ќе се воведе зимскиот возен ред, ситуацијата ќе биде далеку полоша. Бидејќи се зголемува бројот на автобуси, го знаете тоа сите, и од денешен аспект, да не ни се расипе ни еден автобус, буз да го извадиме од употреба, ќе имаме недостаток на 100 автобуси за да го исполниме возниот ред. А во моментов имаме недостаток од околу 50 на 40 до 50 автобуси во зависност тековно нивното одржување. Ребалансот на буџетот се очекува да биде разгледан на денешната владина седница. По усвојувањето треба да биде пратен во собранието на Македонија, каде се очекува да биде усвоен до почетокот на август. Министерката за финансии Гордана Димитриевска-Кочовска во изминатиот период за медиумите информираше дека ќе има пари за плати и пензии и за се она што е преземено како обврска согласно законот, а дека ќе се крати од непродуктивните трошоци. Гледајте уште едно ново издание на емисијата Самовистина. Ние се гледаме во вечерните вести. Пријатно.